Значи, како представник на граѓаните на општина Прилеп, дел од Пелагонискиот неополошкиот регион во Република Македонија, имам и морална и професионална одговорност да земам дискусија по однос на ова наистина битно прашање за нашиот регион, а посебно за оние кои што се директно засегнати со решавањето или не решавањето на проблемот со Еврокомпозит. И за мен исто како за колегата Димовски е изненадување зошто денес во овие клупи десно го нема вице-премиерот Кочо Анџушев, кој што е еден од најповиканите да дискутира точно по оваа тема, бидејќи овај негов институционален и професионален гаф ќе го следи во кариерата долго време. Зошто? Затоа што повеќе од 2,5 години вице-премиерот заедно со министерот Сугарецки, заедно со градоначалникот на општина Прилеп, пробуваа, но не успеа да најдат крајно, конечно добро решение за тие вработени во Еврокомпозит. За информација на македонската јавност, во овие 3 години од кога Социјалдемократскиот сојуз е на власт, во оваа фирма се случуваат чудни работи. Сменети се повеќе од 3 директорски гарнитури. Првата директорска гарнитура беше донесена од Охрид и беше дел од еден навистина финансиски скандал, за кој што владата навремено се свести, направи промена, постави нов директор од Прилеп, кој што за волја на вистината се уште се сомневаме дали добро е извршувал таа работа, а ако извршувал добро, немало да биде заменет пред неколку месеци и да биде поставен трет раководен кадар. И затоа беше добро овдека да биде присутен господинот Кочо Анџушев да ни објасни што се случувало во оваа фирма и што се им е ветувано на работниците на Еврокомпозит. За да се дистанцираме од сите шпекулации, сакам да кажам дека пратеничката група на ВМРО-ДПМН ќе гласа за ова предлог законско решение за трансформацијата на трајниот влог, но уште еднаш сакам да напомнам дека ова законско решение не е добро и не е комплетно. Затоа што со ова законско решение работниците во Еврокомпозит, значи може да ме праша слободно зашто ќе гласам за, секој што ќе се јави за реплика, вака со дофрлање не е коректно, бидејќи на тие луѓе не им е лесно. Немаат земено плата повеќе од 10 месеци, ниту динар од таа плата нема да му се исплати колега Закири со ова законско решение кој што ќе го гласаш ти, но тебе ти е добро, тие имаат проблем. Затоа не го решавате проблемот, а ако мислиш дека го решавате, јави се на реплики и кажи како го решавате. Еве како требаше да биде решен овој проблем. И како се однесуваше вице-премиерот Анџушев кон овие вработени кои што на неколку пати се обидоа да штрекуваат пред владата. Ова се цитати од наслови и од изјави на вработени во Еврокомпозит кои што биле дел од тие штрајкови. Еве првиот пат како биле испратени дома. Или прифатете го нашиот предлог, или штрикувате колку сакате. Второ, Анѓушев се изживува со нас, тргнати се по митинзи, не сакаат да не примат на средба. Трето, до 30 септември ќе биде готов пакетот за технолошки вишок во Еврокомпозит. Ова изјава е дадена на 24 септември 2018 и се уште не е реализирана, за жал. Многу битна изјава, која што во мал момент кај вработените, кај нивите савејства во Еврокомпозит, може би вродила надеж, кога се уште биле пресни впечатоците и надеждите во оваа влада дека ќе има навистина економски бум. За таа цел, на 3 јуни 2018 година, Анѓушев вели: има заинтересирани инвеститори за Колска и Еврокомпозит. Ако добро паметам и ако добро ги следам случувањата во овие две фирми, до ден денеска не верувам дека е најдено решение за Колска, односно странски инвеститор. Тоа може да го потврдат колегите од Велес. Ако е најдено, тоа ќе се извинам за грешната констатација. А за Еврокомпозит сигурно нема странски инвеститор. Бидејќи ако имало странски инвеститор, прва асоциација на министерката Зорица Апостолска ќе беше таја. И немаше 6 минути да ја моли новинарот да каже која странски инвестиции не дојде на Република Македонија, ќе речеше да, ми текна на една во Прилеп, во Еврокомпозит дојде странски инвеститор, се вика вака и вака и ги спаси вработените. Како што му ветивме ние од Социјалдемократскиот сојуз. За жал, во мојот град, од кога е дојден Социјалдемократскиот сојуз на власт, нула странски инвестиции, што се подразбира, бидејќи во Република Македонија има нула странски инвестиции, ниту едно ново работно место, единствено е зголемен прометот на транспортните фирми, кои што за жал Прилеп го направија непосакувано место за живење. Прилеп никогаш не бил печалбарски град. Прилеп никогаш не бил познат по миграцијата. Денес остануваат само червите што Ивана Туфекџиќ и другите шарени функционери и револуционери ги оставаја пред влада,
ама не и да сега да ги соберат од пред општина Прилеп или пред Еврокомпозит. Ова го зборувам, колешке Шехпаска, да ви ја илустрирам состојбата во Прилеп, состојбата во Делчево, во Верово, во Виница, во Пекчево. Ниту еден од тие 600.000 кои што ветувавте дека ќе се врати не е вратен. Ниту еден. Напротив, заминаа нови 300.000. Жално е. Паралелки се затвораат. Наставници остануваат без работа. Ништо од тоа. Сакам уште еднаш да го потсетам и да го замолам економскиот тим при владата на Република Македонија. Добро ќе беше колегата Кочо Анджушев да е тука. Сериозно да ја сватат оваа работа. И Љубе Башковски. Самке Ибраимовски може би ја сватил сериозно, ама го сменивте. Представникот на турската партија кој што беше наставник по одделенска настава, требаше да биде странски инвеститор, не знаеме колку инвестиции донесол. Господинот Чапурич. И уште многу други кои што треба да ги споредуваме со економскиот тим на ВМРО ДПМН. Со Веле Самак, со Бил Павлевски, со сите оние луѓе кои што ги полнеа индустријските зони во Република Македонија. Со сите оние луѓе кои што придонесоа во Битола, во Прилеп, во Кавадарци, да има фирми кои што ќе вработуваат повеќе од 6.000 луѓе. И треба да ги споредуваме Барселона со некој екип од Лихтенштеин. Така е компарацијата во економскиот тим на владата на ВМРО ДПМН со економскиот тим на Социјалдемократскиот сојуз. Во интерес на времето, уште еднаш ќе потенцирам и ќе апелирам. Ве молам, колега Ангјушев, министер во владата на Република Македонија, вице-премиер, сватете ги сериозно сите овие забелешки. Не се злонамерни. Напротив, се добронамерни за вработените во Еврокомпозит. Овие луѓе ќе добијаат само еден бенефит. И тоа е добро. Ќе го добијаат оној стаж што може би на некој му недостасува за да оствари право на пензија. Добро е, ќе се спасат од едно зло. До сега не можеле да го реализираат тоа. Но дајте им на луѓето и пари, кои што им ги борчите по основна плата. Ве молам, немојте да биде оправдувањето кога ќе дојде инвеститор на Еврокомпозит. Со ваква динамика, со ваков економски тим и со овие лаги, странски инвеститор во Република Македонија нема да дојде. Во Република Македонија, а не па во Прилеп, не па во Еврокомпозит. Бидете доблесни, бидете честни, кажете им го тоа на вработените да си бараат чари. Ќе гласаме за ова законско решение, но ќе ја следиме и ситуацијата и преку пратенички прашања и при секоја прилика да ги прешуваме и Сугарески, и градоначалникот на општина Прилеп, и господинот Кочо Анджушев и Заев, докаде е решението со Еврокомпозит. Правиме напори и бараме решение за отприлика не повеќе од 130 луѓе кои што останаа во оваа фирма која што во времето беше гигант во Прилеп. Вработени кои што имаат просечна старост повеќе од 59 години. Луѓе кои што се пред пензија. Но вие, за жал, со вашите економски политики се изживувате со нивните судбини. Нема седница на дневен ред да немаме формирање на нова агенција, на нов инспекторат, на заменици директори на јавни предпријатија, на субвенции за нешто што не треба, а немате пари да ги згрижите и да го решите финансискиот проблем на овие 130 луѓе кои што останаа до ден денеска да работат во Еврокомпозит. Ви благодарам.